A od što se plašime? Ma, vidite, ti kažem najiskreno, nije, ne se plašim od ništa i od nikoj protivnik. Čakam i tamo da zeme me nešto, zašto za ove tim, ove grupa što ima me, treba da veru me i samo treba da mislim samo evropsko. Site zborat od mali do najgoleni. Site znat kolikav kvalitet ima Bate Goran, site go vikat Grande Goran. Еве сега кога веќе е тој моментот, ако за нешто сум среќен, е за она што му реков дека твојата големина заслужува само да како капитен ја изнесеш Македонија на едно европско првенство. И еве среќен сум што на 13 јуни Горан со траката на рака ќе ја изнесе Македонија за прв пат на европско првенство. Ексклузивно интервју пред европското првенство. Недела на Канал 5 во 18:30 часот.